Огромните штети кои жителите на повеќе села од општина Чешиново Облешево во претходниот период ги трпеа, не смеат да се повторат. Поради ова, интензивно се чистат одводните канали. Можам да истакнам дека општина Чешиново Облешево во соработка со јавното комунално претпријатие и покрај обилните врнежи од дожд во изминатиот период, успешно се справува со зголемените водостои и потенцијалните ризици од поплави. Благодарение на навремено и редовно одржување на одводните канали на целата територија на општината. Во текот на овој месец континуирано спроведуваме активности за чистење, продлабочување и уредување на одводните канали, со што ќе овозможиме непречено одведување на атмосферските води и спречување на поголеми штети врз земјоделските површини, инфраструктурата и домаќинствата. Во соработка со АД Водостопанство Кочани, општината интензивно ги расчистува и речните корита. Исто така во соработка со Акционерско друштво Водостопанство Брегалница од Кочани, со помош на нивна механизација, се врши и чистење на речните корита и заштита на мостовите на река Брегалница и Кочанска река. Продолжуваме до целосно чистење исто така на одводниот канал од Бање до Злетовица, што е веќе во некоја завршна фаза. Ќе продолжиме со редовно следење на состојбата на терен, во координација со надлежните институции, се со цел навремено реагирање при евентуални идни поголеми временски непогоди. Штетите од поплавите од претходниот период граѓаните веќе ги пријавиле и се доставени извештаи до владата. Така, комисијата си ја заврши својата работа, излезе на терен, ги попиша сите настанати штети од претходните поплави и понатаму следува нивно проследување до надлежните институции и до Владата на Република Македонија за обештетување на луѓето кои што навистина претрпеа штети од поплавите кои што ја зафатија нашата територија. Со цел понатамошното одржување на средината, градоначалникот Јорданче Костадиновски со апел до граѓаните. Исто така можам јавно да ги повикам граѓаните да се вклучат активно во решавање на овие проблеми. Апелирам да избегнуваат неорганизирано изнесување на смет, со што допринесуваат да дојде до несакани последици, и уверувам дека општина Чешиново Облешево и натаму ќе работи одговорно и транспарентно во интерес на сите жители во општината. По стабилизирање на временските услови и стартот на новата градежна офанзива, општината ќе продолжи со асфалтирање и уредување на останатата инфраструктура во сите населени места во општината.